Ve ce bega? De doar zarantat tuștite cucă de gotera nima. Haide, pati me mene tove, otkare me tam kaži go, otkare me na onam kaži go. Vidam, jas nima šo va kaži. Patete go, ja go, idete. I zašto je begao? I vikam, zašto je begao? Zašto go gonti, zašto ti go panete, zašto ti go zatvarate, ti go bijete, to tova. Ама, кажи па пуштите, вика, пушти има. Јас викам, не знам пушти. Нико знам него. Бега ле, јас не знам веќе него. Ти го кажеш, не мога го кажеш. Таман до вечера, прекаре се мениска до вечера, падвам се. Пати учите. Кажу веко. Викам, не мога го кажа. Никаде. Ти го најаш. Викам, ти го најаш, не мога, најдете го. Ама зашто е бегал, пак ме пита, слава, викам, а што е бегал, затова, бегал ја. После од неколку, ајде па мене. Каре ме, од тува по солото, по горни крај, да се кана, леп да се ливам, нагоре да гледам. А, рекат. Веќе неколку ме кара, заражава. Нема шо мичина. После, кадо одетове един капетан Стојанов со 40 души, дојде онна и вика, господин Делчев, јас сам испратен од Вровниот комитет да подигнем востание под 3 месеци. Ни под 3 години господин капетан не може да дигнем востание, не 3 месеци. Што ќе стане това востание, един пожар, вика, в Македонија, ќе изгорат неколку илјади деца, ништо не може да поди. Арно и така биде. Ајде напокон, ја те Никола Карев, ја те тија Пито Гулев, ја неколку души војводи, имаше Зенчовството, Андон, имаше такија. Замина и на Илинден, и това е на Кадебелин, а дигна во станието, они на Илинден. Во Крушево. Много места сме водили ние. Ние најпрво на границата водиме, која падна Шуперлијата, и на многу места се напокон водиме. Готан еден ден од та сонце огрева, докога сонце зајде, се биеме. Но се збраваме нешто 4-4. Ние. 32 мина паднаа комити. А тут се не знаеме. Един јурук долазеше там при нас, там ни викаше. А на наше село вика лежа Радовишки Астери Кочанскије, и струмишќе пребраа, вика, 202 мина ранени и убити има турци. Аз ќе турци, аз ќе. Та дали е така, не знам. А цал ден беше. Вечерта околу мрачката време се фрлија 42 бомби. И тогај ја турците така писат, тие топове, вика, да е, они не знали. И бомби ни... Топове са вели носили. Чернопеов, Герасимов, Гнанов, един имаше, и он оди с нас тука, Саве, много војводи имаше, жена. А па други неща, што сам па кончетите одила, па това си па без край. Пушка сам носила, тен просто от тука закачи, до тука, мали ракуса, таа на пенката. През турците. Поленка, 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 че вода там. Ця остава. Части дой некоя книга, пана мене, ай, тази пана ця отнесеш там и там. Викам, аз като ти да отнеса деня, па нощта, викам, толкова не мога вече. Можеш. Напани ми една торба. Тук имаше до нас. Леборби ги на Гантови 7 и патрони по касаси на монажа. Я стане от тука. Там на равната година. А е там горе, ладно. Однесе. Остай там на един дет имаше. Он умре. Там кой е имал кой не. Айде, остиле ме това. Айде, пак ни вече не киеш.
Јас бих им такова, ако тоа е. През тути, през тоа, през нова, ама... Колку пати по Готенското, по Касаприја ноќа, од тува... Излеза од туштите до мене фаме Дирвет, та на Касаприја. Иде тамо, концетата. Некоја книга, нема некој леп дека да чека, некој тоа, некој... Прекаве се. Ајде, некако се учили, ме и се сле, колко не е се, па, ајде, па там киеш. Па, па там иди. Кога ударија на Готен, на Велиден, јас от тука ме испратија книги да однеса, четата ќе на мине, та дека да и да трепа тука да издеса. Арно машко е дошли колибата, рече та. Гаранта за те които учите. Останаеш и книги, останаеш се. Изгорех ме тия книги там на планината. Върнах ти се аз от тамо, чува на вас турци. Дека не веще оди, дека не веще оди, дека не веще оди на колибата, да пиши я завели ме. Да иде ме, нема. Он дека пука, дека не знам дека пука. Да знам, ти ви кажа, не знам. И така, от тука учениците неколко, ай, па, ти ме кара, а викам, не ода аз вече. Не ода аз вече, ни носа не. Аз станал, па един имаше муразин, голема работа. Та, дойде дома. Дете го кажеш, но ме знам, а така. Нищо не. Ти го кажеш, одиш до него. Не мога ко не. Јас не мога го кажа никак. Така на стомака се деше, един тучин имаше со него, он бугарски знај, па тоа тушти му па побаде. А ако стана, да се разлути тиве јади. И маме ми е така едно долапченце. Забеливе бе ми скупували свещи, печеш. А тоа тува он има свещите. И брой по-турски. И да пири ти и бъде добеш. Не се беш. Тук е. За него има свеща горни. Викаме не имаме. Ники имаме друга линия, то за това гори. Вече стана си уйде. От неколко... Ай! Па! Па иди. Я с това съм се работила тия години. Що е било онко ми? Еднаш го затекла турците дома. Тога ме затекла еднаш. Затекла го дома. Викаме са каде ти е. А беше маленко. Това там мито. А журката. А журка е. Капичука. А викаме са дека ти го крим. Иде па на и това е оно. Викам ти го фана, ти го де па биде. А споја со тука цапуничата. Во детето сте. Туре го тамо, кој го завилах, дете. Они флажат. А ја се, кртам заби. Вика не вестово. Не се бој, ако го фанеме, ништо, ќе го фанем, ќе го фанем. Абе фанете го. Ја сикам, он е ризан вече, да го фанем. Тера, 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 нека. И спустиме го на вонка него. А па това, па, ще си иди па на това, но какво детето. Там ка па ли ден детето да, да го трябва. Излего си. Они, излези си он. Лези на ней да гляде. Излези. Да, много. У нас што тя лежи си 67 годин. От та опла. Я съм малко. От тога ето. Та 7 години сам лежала, от кога го падаа, тушти кога го доводила.